Нов грабеж во продавница во Штипово, овој пат во центарот на градот на улицата Лјубен Иванов. Според полицијата, маскираниот разбойник влегол во маркетот околу 20 часот и 30 минути. Го извадил пиштолот и го вперил кон вработената, барајќи од неа пари. Освен што се заканил со оружје, во еден момент употребил и сила. И со закана со пиштол на вработената, а потоа и со употреба на физичка сила, насилно од металната фиока на регистар касата одзел околу 17.600 денари, пошто побегнал во непознат правец. Увид на местото на настанот е извршен од страна на увидна екипа од секторот за внатрешни работи Штип. Се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителот и за расчистување на случајот. Годинава зачестија разбойништвата на подрачјето на СВР Штип. Маскирани разбойници атакуваа во златарски дукени во Кучани. Разбойник влезе во обложувалница во Штип и замина со 80.000 денари. Тројца разбойници се заканија со ношна продавачка во Пробишти, заминаа со 7.000 денари. Полицијата го фати разбойникот што пред 3 месеци изврши грабеж во продавница во Штипската населба 8 ноември. СВР Штип поднесе кривична пријава против 29-годишен штипјанец, за кој се сомнева дека го сторил разбойништвото, заканувајќи се на продавачката со пиштол и дека заминал со 33.000 денари, што ги одзел од касата.